Poštovani gledači, dobar den i dobrodošli vo ušte jedno novo izdanje, ponedelničko izdanje na emisijata Oči v oči. U slednjite 50 na minuti ќе бидете со мене, ќе имате можност во своите 2 минути да го кажете вашиот став и размислување токму на темата која што одлучивме денеска да ја поставиме, секако се со цел да го видиме вашето размислување. Врховен суд го укина кукниот притвор на Орце Камчев, меѓу него се и неговите најблиски соработници Ненад Јосифов и Цветан Панделески. Тоа всушност ќе биде темата на која што ќе можете да зборувате. Јас ќе ви прочитам накратко она што го имаме како информација со цел да ви информирам, да можете поконкретно и вие да го кажете вашиот став, а веднаш потоа секако очекувам да се вклучите во нашата емисија. Како што можеш и да се предвиди, кривичен совет на Врховен суд му го укина кукниот притвор на Орце Камчев, собственик на Орка Холдинг, но и првоосумничен во предметот наречен Империја, откако предходно била прифатена неговата, но и жалбите на неговите бранители. Заедно со Камчев, од кукен притвор излегуваат и неговите најблиски соработници Ненад Јосифовик и Цветан Панделески, бизнис партнер во Пелистрка и управител на земјоделскиот комбинат Пелагонија. Со оглед на тоа што Врховниот суд се уште официјално не ја соопштил својата одлука, а одлуката останува непозната и за бранителите на осомничените, информацијата за укинувањето на кукниот притвор треба да се земе со резерва. Имено, Врховниот суд писмено ни одговори дека тие се уште не донеле одлука. Почитувани, во врска со вашето прашање, ви информираме дека ќе има соопштение за јавност на веб страната на судот кога ќе биде донесена одлуката. Токму поради недостиг на официјални информации, ни судските кулуари се шпекулира дека одлуката за укинување на кукниот притвор била донесена уште во минатиот петок, но дека неприсуството на некој суди го одложило донесувањето на решението. Одлуката Камчев и другите да бидат пуштени на слобода е потек кој можеше да се очекува. По седницата која што минатиот месец ја имаше Врховниот суд, а на која се разгледуваше членот 22 од Законот за јавно обвинителство. Како што веќе познато, Врховниот суд излезе со свое мислење според кое специјалното јавно обвинителство е неовластен тужител и како таков не сме да отвара истраги или да поднесува обвиненија по рокот од 18 месеци кои се предвидени во законот. Во истрагата за Империја, освен споменатите за кривични дела, злосторничко здружување, оштетување или повластување доверители, злопотреба на службената положба и овластувањето, измама и перење пари и други приноси од казниво дело, се сомничат мајката, односно сестрата на Орце Камчев, Ратка Куноска Камчева, Христина Камчева Стојческа, но и Зорица Арсовска, Лилјана Гајдовска, Владислав Стајковик, Тодор Мирчевски, Дејан Јанев, Ванче Мјалчев и Јованче Тасковски. Меѓу осомничените е и кумот на Камчев, екс-директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мјалков, но тој натаму станува во кукен притвор. Орце Камчев известно време мина за решетки откако судја на предходна постапка во ноември минатата година му изрече мерка притвор. Замената на притворот со кукен притвор го чинеше Камчев 14,5 милиони евра. Станува збор за пари и недвижности дадени како гаранција во замена за укинување на притворот. Тоа што се однесува до денешната тема, ете да го слушнеме и вашето размислување. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Во програма сте. Мартина, пак, види се, ова е судство. Какво судство? Ние немаме ништо од судство. Судство е катастрофа. Добро. Гледа, што се прави, се... Те домашни притвори, те ова, те она, само се пушкица ослободат. Значи, не знам, важно, стварно срамотно. Немаме ништо. Немаме правна држава, нема ништо. Сметате дека одлуката на Врховниот суд е срамна? Па, никако не. Ме, ти да го пак пуштиш од домашен притвор, да го окинеш. Значи, ништо не функционира во нашата. Ништо не функционира во нашата држава. Биде ми поздравена толку. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Поздрав и до вас. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Имајќи во предвид дека историјата на Камчеви е почната уште од Македонија спорт, кога татко му го уништи Македонија спорт и се отвори Орка спорт, луѓето ги испушти по улици да се чудат што ги нашло,
И не е ни ништо чудно, зашо Ратка Камчева, заедно со цела фамилија, да не ги именувам по име, пошто ми е кратко времето, си го продолжи, а то истото, истиот криминал. Мене ме чуди само едно, како може Јово Ангеловски, го слушавме во бомбите, и сега тој да одлучува дали некој треба да постои како СЈО или да не постои. Место тој да одговара за сето она што го слушавме во бомбите, ние имаме обратна ситуација. Не знам, човек да се чуди, да се крсти, толку имам да ви кажам. Добро. Ви благодарам за јавувањето, убав ден. Добар ден. Добар ден и убав ден. Повелете. Вака, па судот ни е се каша попара. Затоа не се знае ни кој пие, ни кој јаде тамо. Кој стигне, ако имаш Војко Владика, ке те пушти од затвор или нема да бидеш домашен во притвор. Тоа е така, кај нас е... Кој како стигне, така прави. А додека е Заев и додека се покрај Заев други, така ќе биде. И порано беше така, не сега. И порано, ако имаш Вујко Владика, ќе биде се. Ако немаш, ќе гниеш. Еден човек гниеше без потреба у нашето село. Без потреба гниеше и умре таму у затворот. Ама Господ гледа. Па тие што кажувале, отидоа курба на нив. Да, задржите се, ве молам, на темата. Да, ви благодарам за вашето јавување. Не отварајте други теми, да се задржиме на ова за која што денеска зборуваме. Добар ден. Правото и правдата не владе во Македонија. За да завладе правото и правдата во Македонија, за да бидат граѓаните барем преку 50% задоволни од основните потреби, во Македонија треба природна управа. Управа природна по странски управувач, природна управа кој ќе биде. Дали ќе биде од Европа, дали од Истокот, Турција, Русија, без оглед каде. Во судството, во министерството, скроз да се менува сите кои се суди, обвинители, началници, сите оние претходни политичари кои се и се, кои се бореа против корупцијата, кои продолжија корупцијата да владеја, кои дозорија на корупираните да владеат и понатака да корупират, да криминалците за криминални дела да чинат. Сите тие да не постојат, не списат сите како политичари, сите да се најдат местото. Никому не пожалам да појде во затвор, секој па се потесипате сила, секој оној кој што направи штета на Македонија, на било кој начин материјално да обештет и да се вратат парите во буџетот, да се дадат на сиромасите на граѓаните, да живеат овие граѓани. Значи, влада и понатака корумпирана власт, корумпирана со корумпирана присуство, и власт која поддржува и тероризам, и корумпирани, и криминалци, и сви така и натака. Вака ќе ќе додека не, значи, додека не завладе правото и правдата, кажах на кој начин. Ви благодарам. Хвала, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма, сте ве слушаме. Додека се Јово Ангелов, Караджовски, овој Панчевски у судот, немаме суд. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Врховен суд гуки на домашниот притвор на Орце Камчев. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Тема ви е добра, како секогаш. А што да очекуваме од нашите суди, поготово од Врховен суд? Срам, срам и само срам. Вакви криминалци да измислуваат да ги стават во кучен притвор. За криминали кои ги слушавме со извештај на СЈО, огромни суми пари перени, пљачкани, ајде во кучен притвор. Што да кажеме за обичен граѓанин кој нема ни леб да јаде? Значи, судството ни е толку криминогено, треба да се од корен смени. Човекот пред мене, што рече, берем 50% да има народот доверба. Ни 10% нема доверба. Знаете кој има? Само криминалти има доверба во нашите судови. Да почнеме од основен суд, па апелација, па врховен. Тоа е стварно срам, невиден, а се удараме у груди, сакаме да одиме во Европа. Европа вакво нешто не прифаќа. Реформи во судство не се ни почнати. Ветување беше дека ќе бидат реформи направени. Немаме реформи никакви. Да, ајде нека ни каже некој, ние со сето срце го бранефме, го плукавме предходниот режим. Баравме да дојде друг.
Дојде да укрежим. Нема ништо. Слободно можам да кажам, малко ми непријатно, но како режим се понаша. Како криминалци ќе ги пуштат на слобода? Дал 14 милиони евра. Што да каже обичен граѓан? Што рече предходната гледачка, нивниот соселане джабе легал во затвор и умел таму. На никого ништо не му фали. Каде смее тоа во една правна држава? За чуен глас дека некој од функционерите направил нешто, обвинителство треба да се активира ако докаже веднаш да си даде тој оставка и да го тргнат. Ова е невиден срам за нашата земја. Во Европа не може вака да одиме. Ви благодарам и пријатно. Ви благодарам и на вам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете. Ете вака. Не знаеме кој факултет завршил, дали е правен или е кривен. Не знаеме кој судија факултет правилно завршил и правилно суди. Ова веќе стварно е невидена работа. Кој е во право? Дали судот кој му го даде кучниот притвор или притвора во шутка, па после кучен, или овој суд сега е многу поучен од оној предходниот? Не направија нас граѓаните партали да не знаеме што е право, што е криво. До кога Јово Вангеловски со неговите кумства ќе суди вака како тој што сака? Има ли сила во Македонија министер за правда, обвинител државен таму што ти знам, да му кажи стоп на ваквото нешто? До кога стварно се чудам, ќе ја слушнам ли еднаш вистината? Ова е катастрофа. Катастрофа. Претерано. Па, джабе ли се слушаја муабетите дека толку и толку пари се направени пронавера? Колку да веруваме сега? Страмота. Ја мислам, парите играат дебело. Играле и играат. Така да, народов гледа и слуша. Страмота е поповите да си одат во поповското. Да си одат и таму да жалат и да прокламират мир. Да. Но овде во ваквите политики да не се меша. Грев нема за тој што украдил. Тој што не украдил да биде на слобода. До гледање. И благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Видете вака, додека се зборува дека парите се затвара и ја вршат работата, нема ни судство, нема ништо. Значи, со пари се купува кај нас. Додека не се земи некој пат од тие судиите, тие што притвараа, тие што судат, да се пресудат, судиите јавно да се судат, да знае јавност, дека тој е судија, погрешно судил и е осуден за тоа што судил погрешно. Толку ви благодарам за... Ви благодарам и на вас за јавувањето. Добар ден. Врховен суд гуки на домашниот притвор на Орце. Камчев е темата на која што денеска зборуваме. Добар ден. Хало, добар ден. Повелете во програма, сте ве слушаме. Јас би ги повикал чесните луѓе да се вклучат во крадење, затоа што нема достани ништо за нив. Овие ќе спокрадат све и овие ќе се останат со прстите в уста. А што се однесува за одлуки во судов што се носат, па нема ни суди, нема ни одлуки таму, само пари милиони евра проверуваат повратите датака навака, тие судат, парите судат. Зато народов нека почне да кради и поштениот народ остане да кради. Иначе ќе се останат така. А закон да профункционира кај нас, само може некој камшик од надвор да не построит, да не качи на воз и по шините да идиме право. Друг излаз неаме. Ова гледате се, сега слушам, фискални сметки ќе земате утре повраќ на ДДВ. Го лажат народот, а од друга страна пуштат милионски суми украдени од притвори. Па дома лошо им било. Ако им е лошо дома, не кидат во шутка. Порно да биде. Како не се срамат, дали Светов не гледали од надвор, не здрачат, се смејат, мајтап играт.
и кај оваа држава во Европска унија. Уникат ќе биде модел, ќе ни донеси како да се однесуваат и европските држави, како ние што се однесуваме за крадење, за пљачкање, за лажење, за деработење. Ништо друго не се работи. Само на пљачка. Ајде за другите дима место, не? Доста зборував јас. Пријатно во ден. Ви благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ало, дали се слушаме? Одлично ве слушаме, повелете. Добро, јас се јавувам надвор од Македонија. Драго ми. Враќам, меѓутоа се наоѓам надвор од границите. И, ве следам сосема случајно, меѓутоа ме инспирираа досегашните јавувања и ете ја големата вистина за бруката во македонското правосудство. Реакцијата на обичниот глас, на обичниот човек е вистината. А знаете што главен врховен принцип во кривично-процесното право, односно во кривичната постапка е вистината врз кој се подредени сите останати принципи во правото и законитоста и, и така натаму и контрадикторността. Меѓутоа, вистината е главната работа. Знаете што судот, секој судија, иако се однесуваат према законот за кривична постапка, кој што и не може да ги офати сите состојби во животот, сите ситуации што настануваат, би требало да се води од началото на креативност и иновативност и да ја примену со цел да ја утврди вистината. А ова, ваквото однесување на господинот Јово Вангеловски, вистина заслужува една работа, односно една прав, тоа е доказ дека тој што поскоро треба да заврши во притвор, во затвор, како што завршувавме, ние, па да речам и, ајте да не кажам и кој и сака натамо, и тоа само да ви кажам, доколку би останало истиот режим, од преходниот систем, сега и нашиот премиер, кој е легенда во македонската историја, економска, тој исто ке беше сега во притвор и во затвор. Така да не знам што молчи и зошто како премиер, борец за вистината, не превзема соодветни мерки согласно законот, ама тоа не треба тој да го спроведе, току тој оно е восочна фигура, морам да го наречам, оној Љупчо Јовески, кој го седнал до себе, тој Бодан Лазаревски, кој што 23 пати полагал испит, а 13 години студирал правен факултет, па во оној претходен гледач кој се впушти во дипломите, сакам да кажам дека овие што сега се покри слуги на поранешниот режим, се и навистина слика. Да. И благодарам за јавувањето. Имајте убав ден. Две минути е времето кое што можете да го искористите за да зборувате. Затоа пратите си го времето за да можете да ја доискажете вашата мисла. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Може? Во програма сте, ве слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Да видите, не можам да разберам зошто оволку апокалистични разговори, зошто овка фрустрација? Па овка холдинг има вработено 3200 луѓе. Судот полека ќе пресуди дали стварно има криминал или нема. Немојте да ги наведуваме луѓе во криминалци. Тоа е криминал. Добро, а што има врска вработените со ете овој случај? Па има врска, Орце Камче ќе прекрасен човек. Орце Камче ќе голем работник. Урце Камче ќе оснивач на фирмата. Да, многу слабо ве слушам, така. Господине. Уште нешто ако може повторете, не ве слушнав убаво. Ви кажувам, Урце Камче ќе прекрасен раководител. Урце Камче е од добра фамилија. И што сега? Ќе го држиме во притвор? Судот ќе одлучи. Ако има криминал, има. Ако нема криминал, нема. Немојте апокалиптични разговори са, во наводници. Пензионерски. Па тие пензионери живеат од Орка Холди. Е то да ви кажам. И затоа ви викам, дајте државава да ја донесиме на добро. Судот одлучи. Има после и други методи, дали е точна одлуката или не е. Меѓутоа, дајте да не правиме сега филозофии и приказни дека човекот бил криминалец. Полека бе. Да кажеш на некој криминалец, па ти чоди затвор, ако не е криминалец. Ето тоа е мојата дискусија. Добре. Пуштете го човекот, нека се раководи фирмата, пошто е прекрасна фирма. Толку. Добро, ви благодарам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Па што може да се очекува од Јодо Вангеловски и немата дружина? Ја нема да навлегувам како човек е Камчев. Јас зборам за одлуката на судот. Зошто двојни аршини по еден закон? Знаете, ние, додека не беше Врховниот суд, не можеше да дознаеме дека луѓето после
одредување на решението за притвор, не мора веднаш да одат у притвор. Туку имале право да се бранат од слобода. Но сега се прашуваме зашто па е селективна правдата? Зошто некои одма се пакуваат у комби и право се носат у шутка, па жалбената постапка им тече во шутка, а на некој жалбената постапка му тече дома или у кафана? И сега, што да правиме, кој го крши повише законот? Дали врховниот од двосмислените одлуки или судиите и другите што го спроведуваат законот онака како што е? И сега кој закон да го почитуваме ние обичните граѓани, обичните смртници да го прашам, еве предходникот. Дали е регуларно за него оној што крадел ајвар да лежи одма веднаш у притвор, а оној што Кобајаги не е ништо, све е чист, а сите знаеме колку што и како, да чека решение како што беше со Трансметисон, да не ги спомнам сите други, да чека дома решение, па доди у притвор. И сега затоа го има на студени интереси или проблем, па не ни ги даваат у странство, па ни бегаат, па ваму, па таму. И сега што да правиме сега, ние обичните граѓани, како да реагираме на овој театар што го прави Јово Вангелос? Како да веруваме понатака во овој суд? Јас зашто реков? Треба час поскоро владата да ги замоли судиите да се дадат оставка. Ништо повеќе. Знаете ли зошто? Затоа што да им кажа со време дека ќе има некоја голема истрага и веќе сварно овај резултат дека во судот треба да се воведе истрага и да се рачисти со корупцијата. Па не можете вие законот за кривична постапка да го темелите. Ја знаев дека постои анонимно на скандалозно мислење на јурисдикција на кој дали е овластен тужител или не овластен, дека ова ќе дојде на ред. Но до кога се овакви двосмислени одлуки на судот и заплети? Се сеќавате на парите на завраќање на оштетените од 2001-от конфликтот? Да. Истиот тој врховен суд ко направи тоа, истиот тој Јово Вангеловски донесе решение со кој државата им ги зема на луѓето. Да, ви благодарам за јавувањето. Удиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, убав ден. Исто. Па, веќе дека ова е со размислување, треба наши факторите да зазема став во однос на ова одлука на Врховниот суд. Ние мора да се повикаме на господин Вангеловски, кој во времето која излегува бомбите и која му поставија прашање, дали е вистина тоа што разговорот кој го водил со одредени личности, вика нема потреба, вистина е тоа, и остана така. Каде е Јово Вангеловски да застане тамо да биде во куќен притвор или во шутка да биде притворен, па да каже кој несакани работи ги има направено. Затоа моето мислење е сите суди, значи, да поднесат заклетва поново дека се чисти, дека нема никакво петно и дека нема да направат никакво петно и ќе работат исклучиво по словото на законот и нема да носат вакви одлуки. Ние сакале или неќеле мора да се сложиме со тоа дека оно што избега предходниот со милијарди пари, значи тој може да избега, може да плати све. А зашто да не може Камчев да плати и тој да избега сега? Дали ќе одговара господинот Јово Вангеловски ако се случи тоа да се дрзне господинот Камчев да избега и да биде недостапен? И после ќе бараме виновник во Оливер, значи, или во не знам кој, затоа што избегал. А да зашто судот, значи, донел такви несоодветни одлуки, да речеме како што беше случајот и за Груевски, значи, носи одлука во петок, каде што треба во понеделник да оди да го бара каде. Нормално му дал два дена да избега кај сака. Затоа мислам дека нашиот суд не е суд. Тоа е, значи, суд само за неправди, само за невистини, за лаги. Нека се освесат и нека работат по словото на законот. Поздрав, благодарам. И благодарам за јавувањето. Добар ден. Ај, добар ден. Повелете. Видите, сега пред тема 23 разбиштаја. Слушате го от вас, гледачот. Што рече многу поштена фамилија. Ај да ви кажам, ја развиеш дека сум во Македонија спорт. 6 месеци татко му го испитувавме во 230 машини, Сингер од Германија. Како може тој чеј да каже за фамилијата на Камчини биле по-отакво? Страмота. Страмота. А за Јован Вангеловски, ја да сум на власт сега, прво него ќе го затворам,
а на негово место ќе го ставам Камчев да биде судија. Добро. Па го знаеме ние кој е Јово Вангеловски. Срамота, срамота. И сега криминалците да ги пуштиме, а ово што подава се оде на улица, не ли тоа Зеленчу, што, не го ќе оказиме или ќе го затвориме. Па те ми, како спијето Јово Вангеловски? Како спијет дома на овие греови? Ние ко народ трпиме, плаќаме нова држава. Ние го плаќаме Јово Вангеловски. Што да немате бавча случајно? Од наши пари, даносни пари. Од со пот што сме ги заработиле. И ги заработуеме. И тој ќе прави циркус и радиш, овој пушти го, овој затвори го. Како суд, бре, луѓе? Ова по турски збор иде јаварство. Бажни бутук. Е, тој е нашиот суд. Фала ви многу, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден. Повелет. Видите, јас мислам тука многу и Заев греши. Заев треба да ја нареди задача да ја дадне на Десковска за да најде начин, на кој начин да се смени овој судскиот совет. А не го послуша Фрчковски, што вика со мало дополнение на закон, кај што не треба да се смени, може да се смени овој судскиот совет. Судскиот совет новиот ќе го смени и ќе одговара и овој и овој Вангелос. Нема да остане ни он тука. Али Десковска постојано из негова немаме две третини, немаме две третини. Па до крај на мандат нема да има две третини во собрани. Или ги натерате овие осукатеници, што ги амнестирате, натерате нив, нека гласа. Не може вака. Мора да го сменат Карателски и сите овие ќе одговарат. Пред новиот судски совет и Јово Вангелов нема да биде пресерател на врховен суд. Од мене толико, пријатно. Благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден. Повелете. Гледач од Велес. Повелете. Ако треба и ќе се престанам по име и презиме, само да кажам дека јас имам лежено 15 месеци во притвор. Е, во контекст на темата, сакам да споредам еве овде, Орце Камчев му укинат притворот. Јас за член прикривање 15 месеци бев во притвор. Чи моите жалби ова никој не обрна внимание. Како да ви кажам, со тешко срце, со тешки зборови, да опишам, се надевав во правдата, се смени власта, ајде, она, али најголемиот најголемата грешка ја гледам во судовите. Одев по лавиринти, по ова, по она, значи да најдам правдата, да докажам. Ние сме обични смртници, ние сме Орце Камчев. Yes. И никако да дојдеме до таа правда. И да ви кажам, више некако ми е изгубена волјата и сето тоа. И многу пати сум размислувал да зеам на своја одговорност, правдата јас да доделам. Али ми било так, како да кажам, во тој револт негде да не повредам некој невини гуј. Иначе, во оваа наша држава, че толку преголем револт, идат работи што човек помислува и на такви работи да земе и сам да додели правда, а како што мене ми суделе, за како да се изразам, ни крив не должен сум. Значи, болно ми е тоа. Да сум бил крив, ќе се помирам со судбината дека сум крив. Али сега, не знам човек, пак ви кажувам, мислам дека и многу кого мене размислуваат сами да преземат работи и да поделат правдата добро. И дотидат во судот и да направат глупости. Добро. Ви многу пати за... сум размислувал на тоа, да ви кажам. Да, не ви благодарам, поминаа вашите две минути, ви благодарам за јавувањето. Режија, внимавајте
на тајмингот, на времето кое што ги имаат гледачите, со цел да не дозволиме никој да зборува помалку, никој повеќе, не е фер спрема останатите гледачи. Ви благодарам за вашето јавување. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ова да се случи во некоја држава, кај што е шеријатот, јас мислам дека рацете ќе му ги иструпат на тој што ги украл парите или овој што пресуду. Тамо во тие држави може да ги рачунаме као заостанати, меѓутоа сега гледам дека луѓето имаат право. Ако убиеш, ќе те убијат. И тоа како си убил, така ќе те убијат. Ако украдеш, со која рука си крадал, со тоа ќе ти ја исечат. Ако силуеш, ќе те каменуват. Да не набрајам ништо. Како изгледа работава? Ние сме кучиња изгледа. Кучињата лајат, а карванот си проаѓа. Еден од господата што се јави, што го брани Камчев, поштена фамилија, знаат само тие што биле во Орка спот запослени. Толкав капитал да направиш ти, тој рече фирма, имал фирма. Колку фирми има на стара железничка колона, уместо вагони, колона, згради, Систина, Тамаркети, со кои пари се направија? Само ќе ви кажам едно. Да бев помлад, да бев помлад, ќе бев друг Ленин, да ви кажам право. Ама стар сум, сега не можам, неам сила, младите избега. Луѓе, отворете ги очите, 10% луѓе од Македонија ја купија Македонија, ја распарча. Ќе се каеме, наши праа внуци ќе им слугуват. Тие богатството ќе си го имаат у Швајцарија. Само на тие што се забегани со политиката, со овие партии, ја би препорушил да, веќе овие, само друга тема. Овие емисии да... За јавувањето, одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, господи. Еве, јас се ќе почнем сега. Ќе почнем од Тетово, Гостивар, Дебар, Кичево, до Ќафаса. Ја ќе одим да му објасним на господинот, да не се замара многу, кој е, како е и што е, од каде дошол. И ќе ја ќе опројдем овој терен, еве, од се колнем, после 10 сат. Тоа е вистината, ова е Македонија. А дали Врховниот суд, Гулки на домашниот притвор на Оце Камчев, врска нема приказнава. Нема, со Македонија нема врска Оце Камчев и Дуи или Петко или тако. Со Македонија нема додина точка. Ти благодарам многу. Добро. Ви благодарам и вам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Овој го слушне и Алија Хмети во Мала Речица, тамо од Тетово-Тетовчаница. Добро. Викајќи. Вака се. Додека судството не е како што треба во Република Македонија, ја мислам дека нема ништо правно во државата. Кога ќе се среди судството како што треба, тогаш можеме да кажеме дека нашите деца и внуци ќе очекуваат нешто подобро во оваа држава. Доколку судството е под директива на секоја партија што е во власта, џабе ни е све и затоа младите апсолутно не бират никакви средства и не слушат ни родители, ни фамилија, си заминуваат тамо каде што судството е гарантирано. Благодарам пријето. Ви благодарам за вашето јавување. Убав ден. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Да ве поздравам сите во 24 телевизија и да ви посакам пријатен ден и на вас и на сите гледачи. Темава што давате денеска е мношна интересна. Вака, Врховниот суд колку одлуки укина и колку луѓе криминалци ги врати пак на слобода, се прашувам јас. Зашто Оце Камчев, знаеме во колкави криминали е замешан.
па тој беше и собственик на печатницата каде што извекува и весниците, Вест, Утренски и Дневник, и таа ја растури, ја затворија. И многу други предпријатија кои ги раководеше останаа во стечај, прекинаа со работа. И што треба за овој човек, уште и домашниот притвор да му се укинува. Јас мислам дека пред да дојде на власт во кампањата, сегашниот премиер Зоран Заев најавуваше дека ќе направи една ревизија во судството и ќе ги отстрани некои судии. Зошто Јово Вангеловски, кој е главен на Врховен суд, се уште го води овој суд и знаеме Јово Вангеловски кого штити. Го штити криминалот на претходната власт на ВМРО-ДПМН и сите осуденици од специјалното јавно обвинителство кои беа во притвор ги ослободува и ги враќа повторно на слобода. Значи, подитно овој човек треба да се тргне од Врховен суд и барам после председателските избори ова да го реши премиерот и оваа влада, за да се тргне тој човек и да тргне напред, зашто ако остане овој, ќе окочи целото судство. Да, ви благодарам за јавувањето. Убав ден. Кога се јавувате, ве молам, намалете го тонот на телевизорот, бидејќи јас добро ве слушав овој пат, но навистина се осеки и се слуша дека вработи телевизорот и се осеки и приносот кој што го имате таму, така што и да не се создава фонија, ве молам, кога се јавувате, намалете го тонот на вашиот телевизор, за и вие подобро да можете да не слушнете и ние да можеме подобро да ве слушнеме, секако и гледачите кои што гледате емисијата. Одиме со следниот гледач, добар ден. Добар ден, поздрав до вас и до вашата емисија. Поздрав и до вас, повелете. Значи, ова што се случува кај нас, паќе повторам ја, е дел од тоа 11 години владење на диктаторско владење, како да кажам. И сега они се инволвирани во сите пори на системот. И ќе биде многу тешко. Него, ја не сум правник, ама ме интересира дали мора да има некој механизам, овој, сите знаеме, сите слушаме по бомби, по колку пари се украдени, домакинот Камчево, што се направени тие сите, и онда биде на слово оди да избега, тоа е стварно на држава катастрофа. Не знам дали има механизам на овој суд да му се пресуди и да се одговара, што каже еден предходен гледач, да се одат во затвор таму кај шо им е место. Очигледно. Значи, еднаш кажа пред еден, две-три недели кога се јави последен пат, значи, за една држава, ако сакаме да биде држава, без право и економија нема држава. Дали се разбираме? Значи, економијата и правото ја држат државата. И од тука почне здравство, образование, полиција, војска и сите тие работи, одбрана и сите тие работи. Значи, тие се две основни работи кои мора да ги поседува на држава, да биде права држава. Кај нас го нема тоа очигледно. Ја пак ти кажам, ако има некој механизам, владата нека си преземе нешто, ќе направат проблем. Народот ќе го здиват, ќе станеме, ќе направиме некои поголеми работи, што не треба да случат. Не може, Орце не е арами он. Он ни се апаши, не се арами. Арамиите крадат, бегаат и оставаат по нешто. Овие се опрячка, вие се апаши, класични апаши се вие. Значи, после сето тоа... Добро, ви благодарам за јавувањето. Добар ден. Повелете во програма сте, ве слушаме. Ало, сакам во програма да ме... Во програма сте, ве слушаме, повелете. Слушате. Сакам за темата Врховен суд. Ве слушаме, повелете. Врховен суд за ово шо Лукина домашниот притвор треба да не знам како да кажам до кога овие криминалци вака ќе се понасат и од Врховен и од власта и поранешната и сегашната. Дај бре луѓе нека се свестат, народу ни избега, немаме луѓе више Источна Македонија. Катастрофа сме. Ништо нема да правено во Источна Македонија, ништо не се дешава.
ако си со власта само можеш да функционираш, ако си против власта или ако си неутрален, немаш никаква шанса да, да работеш. Не знам, ово е страшно. Добро. Доколку тоа беше овие се... луѓе, овие луѓе од Врховен треба подхитно да си даат оставка. Предходниот го слушав што кажуваше. Поувао ќе биде да така направат они, да не народот се дигне да ги изфрле као парцел од, од, од Врховен суд. Ова е срамота. Најголемите криминалци ги помилуваат, ги пуштаат, а овие јадници кои украдат 10 кебапи од една, едно магаре трва, го затвараат, го малтретираат. Добро. Доколку тоа беше се, ви благодарам за јавувањето. Имајте убав ден. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало. Повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Вака, да му кажам на тој гледач од веле што се јави, што вика апаши, тамо не знам што, че ние не се апаши. Граѓани, знаеш кој се апаши? Апаши се тие горе некоди Заев и Чинегов да види на жичарата што кој крадат. Како се крадат со билети? Таму кој краде? Добро, сега зборуваме за сосема друга тема. На парки... Да, ве молам, задржете се на темата. Задржете се на темата. Ја не го гледам Камчев, ама сакам да ти кажам. Сакам да ти кажам, значи, не е уред. Ме разбира се. Држава, нема закон у оваа држава. Каков закон? Закон, ако има закон по улици, нема да има силување, убиства. И нека оди тој Заев таму на... Таму уже чарата нека провери убаво. Добро, да. Ве молам, задржете се на темата, уште еднаш ве... Тој од мене, од Мацов Чарова е. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Ве молам, задржете се на темата, затоа што ќе ви исклучувам, доколку не зборите на темата. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Ве поздравувам од опустошената Битола. Повелете. И ви посакувам се најубаво, како вас, исто и на целата телевизија. Многу ве гледам и темата ме поттикна да се јавам и многу пати сум се јавила, меѓутоа за ова, посебно, јас не сум никаков политичар нити правник, меѓутоа заради неправдата што ја гледам. Многу тоа ме иритира и затоа сакам да кажам, што суд ќе беше тој што не може да ги согледа работиве. Гледат дека овие не се царој луѓе, татко му мосте е царство, па тие се царој, империја да поседува и така натаму. От и ние немаме такви империи, обичните луѓе, тие станаат царој, ова не може вака. Докаде вака ќе оди стварно, јас сум многу загрижена. Не за мене, јас сум веќе во години, поминало моето, ама за децата стварно загрижена. И Битола, верувајте, се празни и се побегна од тука бега, се што може се ќе бе, и уште ќе бегат. Само да имат можност, верувај ми, никој нема да остане тука. Никој нема да остане овде. Ова стана ужас невиден. Немаме суд, немаме ни школство, немаме здравство, немаме ништо. Кај нас е ужас, да, па со овие рамилуко посебно. Посебно. Камчев не може да биде слободен човек. Како може тој? Тој не е император овде? Шо е? Вака, ве молам, проштавајте. И ви благодарам за отстапеното време. Ви благодарам и на вам за јавувањето. Поздрав и до вас. Добар ден. Одиме со следниот гледач. Добар ден, повелете. Врховен суд го уки на домашниот притвор на Орце Камчев. Темата на која што денеска зборуваме, имаме уште 5-6 минути до крајот на денешното издание на емисијата. Дали имаме гледач на линија? Повикан... спомнату емисијава. Повелете. Значи, се познаваме многу убаво со тој што кажа дека јас сум од Маца Овчарова, он е од Маца Овчарова, али еве му кажувам, кога ќе го видам, ќе го претепам од чотек. Добро, добро, ви благодарам за јавувањето. Затоа во иднина нема да дозволам ниту споменување на останати гледачи, ниту коментирање за нивните коментари, односно за вашите коментари, затоа што не сакам да дојде до една ваква несакана ситуација, да се навредувате, да се заканувате едни на други. Одиме со следниот гледач. Од утре ќе важи тоа правило. Добар ден.
Ало, добар ден. Повелете. Мартинче, овде гледач од Битола. Повелете. Од Битола, поздрав е до вас,ководителка, и до 24 вести, до емисијата. Очи в очи. Шо и вие правите двојни аршини, и изигравате кога Сабајле ми исклучи режисерно од емисијата, од емисијата во... Не знам што било тоа Сабајле, ве молам зборувајте сега на темата, не знам што било тоа Сабајле, не ми пренеле. Да. Па за Орце Камче беше Сабајле, од Сестина имаше докторка, и јас се јавив, кажа дека тие докторки од Сестина лажат. Добро. Ама добро, ве молам господине, сега зборувајте на темата, навистина станува збор за друга емисија, не знам што било и како било и за која тема се зборувало на таа емисија. Ве молам сега на темата на која што денеска зборуваме, не спомнувајте. Сигурно имало причина поради која што ви исклучил. Во ова емисија, да кажам за Орце Камчев, да кажам за притворо, не требаше да му го прекинуат притворо. Добро. Да, ма притворо, сутка не требаше да му го прекинуат во домашен притвор. Така. Поздрав Мартинче, фала за остапеното време. Ви благодарам и на вас за јавувањето. Што се однесува до останатите емисии, односно оние емисии из кои што се со гостувања, навистина немојте да мешате едно со друго. Таму си има гостин, си има тема на која што се разговарат и можете да се јавите секако да си поставите прашање до гостинот. Но што се однесува до контактните емисии, причината поради која што ви исклучиле во сите емисии, сигурно имало добра причина за да го направат тоа. Никогаш не исклучуваме без конкретна причина или доколку не се почитуваат, односно доколку се почитуваат правилата, не се случило до сега да исклучиме. Така што ве молам, задржете се на темата и на она што го зборуваме токму во ова емисија. Се што имате да кажете за останатите емисии и темите, секако дека можете да се јавите во некој од следните емисии. Одиме со следните, односно со следниот гледач. Се извинувам. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па, ова не е толку чудно. И за Орка Камчев, а и за предходните што беа и што избегаа, како прво и прво, и Орка Камчев, и Груевски, и цела таа фамилија, цела таа клика, работеше на тоа да го постават Јово Вангелов за председател на Врховниот, што ти ја знам, Караќовски за на судскиот совет, ми се чини, така е нешто. Значи, тие се луѓето што ги поставија, тие луѓе таму, па, овие му се реваншират сега на тие луѓе, му дава шанса да избегат, да исчезнат од земјата. Значи, овие се криминалци. Орка Камчев, например, нема воопшто грешка да се направи, ако се речи дека е криминал. Значи, тој почнал да се фатира со СДСМ, продолжи со ВМРО, знаеме што направи, како направи, знаеме кој капитал го направи и што направи, целата агонија е негова. Банката е негова, овде Битолска банка, значи тој има премногу капитал, така да Јово Вангелов, кој ше е посланен фактички од Орка Камчев, не му останува ништо друго, него да го, да го направи и ова, да го ослободи и од куќен притвор дури. Значи да, следното ќе биде, како вака, ќе си замени некаде, како овие двајцата што се во Грција, како Грујо што си е во Удинпешта, така ќе биде Сорка Камчев, ќе фати кривина некаде, и ќе куртули нормално се, дури овој суд ваков, дури е вакво судството, дури не се менат главните луѓе на судот, кои што се поставени од предходната власт, вака ќе оди работата. Значи... Да. И благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Дали имаме гледач на линија? И дали имаме време за уште еден гледач да вклучиме? Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте.
во врска со... Ало? Ве слушаме во програма Степовелед. Во врска со прашање, темата што ви... Не можам да се начудам на овај македонски народ. Како се врховен суд смета за укинување на притворо на Орце Камчев, а со тај врховен суд се гордеете во време на ВМРО дека откина пресудата на Црпко-Буртински. Добро ве слушаме. Е, сега врховен суд не чине, а пред тоа било. Па најголемиот криминалец е премиерове. И продадени кој кучиње, кој се... А чекай, како го нарековте пред малку, извинете? А, Црпко. Да, ви благодарам за ебувањето. И следниот пат ве молам кој ќе ставите, ќе ви искучам за тоа што навредувате и користите трпеливоста за да навредувате. Јас не успеав и не ве слушнав и затоа продолжевте, во спротивно одма ќе ви искучав. Тоа беше последниот гледач за денешното издание на емисијата. Ви благодарам за вашето внимание. Останете со програмата на телевизија 24 и погледнете ги најновите информации точно во 17 часот во Централниот дневник. Со мене се гледате утре на емисијата Во тек, а мојот колега Исо Мухик ќе биде со вас на емисијата Очи во очи. До гледање.